Македонската фудбалска репрезентација подготвено ќе го дочека дуелот против Лихтенштајн од Лигата на нации, кој ќе се игра во сабота на Националната арена Филип Втори. Избраниците на Ангеловски во досегашните натпревари имаат две победи, откако Гибралтар беше совладан на гости, а во втората пресметка совладана беше и Ерменија. Почетокот на натпреварот е во сабота од 20 часот и 45 минути. Кога сме кај репрезентативците на Македонија, прилепскиот голгетер Несторовски во одлична форма ќе ги дочека овие 90 минути, откако постигна нов погодок во Серија Б, во последниот одигран натпревар на Палермо против Кротоне. Несторовски со својот погодок му донесе нов триумф на својот состав. Nestorovski in area, finta, destro di Nestorovski, palla in porta, la tocca Marchizza, il Palermo, dopo una fatica immensa, riesce a Во организација на џудо клубот Сеишин во Прилеп деновиве се одржа традиционалниот меѓународен турнир Прилеп град херој, на кој учество зедоа 23 клубови од шест земји: Македонија, Србија, Грција, Косово, Бугарија, Црна Гора, со над 220 натпреварувачи. Домаќинот на турнирот настапи со 27 џудисти, каде се освоени 21 медал во повеќе возрасни тежински категории. Магдески до 46 килограми го освои првото место, исто како и Најдоска и Најдоски до 40 килограми. Второ пласирани беа Каралиовски, Џоковски, Магдески, Настоска, Тодорчески и Стевановска. Третото место им припадна на Рустемовски, Настоска, Тасеска, Трајковски, Белушанец, Димитриовски, Цинцаровски и Трајановски.